Македонскиот криминал во ЕУ фондовите е голем и ќе помогнеме да се разоткрие, изјави денес Христијан Мицковски, изнесувајќи дека половина од случаите кои Европската служба за измами ќе ги истражува се однесуваат на Македонија. Ја видов статистиката дека половина од случаевите на Европската агенција која што истражува корупција, ОЛАФ, се однесуваат за Македонија. Ние за тоа зборуваме 6 години, дека оваа влада на ДУИ, поддржана од помалиот коалиционен партнер СДСМ, силно е вплеткана во криминал и корупција. Добро е што на нашите партнери од Европа им станува се повеќе јасно и добро е што и тие ќе се занимаваат со оваа истрага, а идната влада на ВМРО-ДПМНЕ и органите кои таа влада ќе ги има под свое управување, сакаат заедно со оваа агенција, заедно да истражуваат и сите оние сторители кои што злоупотребиле и денар, било да се тоа народни или европски пари, да бидат изведени пред лицето на правдата, а за индиции за таков криминал имаме во стотици случаи.